Вторник, 21 мај, кратки вести во 12 часот. Справувањето со евентуална огнена стихија на потегот кон Свети Науми во стариот дел на градот и понатаму е болна точка за Охрид како туристички град. На ова поле за сега нема ништо ново, а е важен сегмент во целокупното работење на Охридската територијална противпожарна единица. Командирот Борко Јанкуловски вели дека набавка на пловен објект можеби е од најголема итност. Имаме голем проблем во текот на летните месеци, особено потегот кон Свети Наум, кога во одредени интервали од денот имаме отежнат, речиси никаков пристап во случај на пожари и сообраќајни незгоди, потенцира Јанкуловски и апелира до надлежните малку повеќе да се ангажираат и да се изработи проект за набавка на пловило. Аден Долард е голем холандски писател и влюбеник во Охрид и Република Македонија. Преку романите Ориент Експрес и Свадбата на седумте цигани, но и со повеќе статии како новинар, тој им даде поттик на Холанѓаните да ја посетат Македонија, со што неговите сонародници со децении се вбројуваат меѓу најбројните посетители на Охрид. Холандски туристи веќе почнаа да одмараат на брегот на Охридското езеро и ја отворија годинашната сезона. До крајот на септември ќе доаѓаат преку воздушната линија Амстердам Охрид Амстердам на Корендон и Туифлај, а планирано е да се реализираат вкупно 95 летови. Саво Крстановски од струшкото село Подгорци со лековити билки од Јабланица помага и отстранува бројни здравствени проблеми. По занимање е професионален возач, но вели дека од најрана возраст собира лековити билки. Со напредокот на современата медицина неоправдано, но за жал многу од лековитите билки се запоставени и свесно или несвесно се потценува нивната лековита моќ врз нашите органи и целокупниот организам, вели Крстановски. Една од многуте е дивиот лук, попознат уште како мечкин лук. Крстановски вели дека еден од подобрите начини, ако не и најдобар, е тинктурата од мечкин лук, која се изработува на самото место каде што го собира дивиот лук. Времето денес сончево и топло со умерена облачност. Максималната температура во Охрид до 23 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.